online in 15 seconds presents 10 seconds. Welcome on board. Enjoy your trip. Во продолжение на годишното издание на емисијата Топ Плей на програмата на Канал 77, кои се предлозите за кои што гласате се до 5 минути до 17 часот во ова издание на емисијата Топ Плей. Предлог и воедно представник за месец јануари. Ова е Софи Елис Бекстор, тема со наслов Murder on the Dance Floor, победничка од 5 јануари 2002 година. Веднаш по неа како втор предлог и представничка за месец февруари. Наталија Имбрулја и тема со наслов Wrong Impression и победничка од 9 февруари. Представник за месец март, односно представничка Pink, тема со наслов Get the Party Started, победничка од 9 март. А веќе во април најмногу гласови за Britney Spears и тема со наслов I Love Rock and Roll, победничка од 20 април. Представничка за месец мај е Анастасија со темата Бум, победничка на 11 мај, додека веднаш по неа, некаде на половина на 2002 година, следи Мак Тен, Should I Stay or Should I Go, кој што победи на 15 јуни, со што стани представник за месец јуни. Представници за месец јули се норвешкото трио Аха, Forever Not Yours, победници од 6 јули, додека за август се Last Ketchup со темата Асерее, победници од 24 август. Представник за месец септември, God Dead Something, младата и надежна британска звезда Robbie Glover, победник од 15 септември 2002 година. Представник за месец октомври, Kylie Minogue, Coming to My World, представничка за 26 октомври, додека во ноември најмногу гласови имаше Leanne Rimes со темата Life Goes On. И последната представничка за месец декември, Natasha Bekvalac, тема со наслов Мали сигнали, победничка од 28 декември. Ова што предмалку заврши беа представничките за месец август, кој што победија на 24 август триото сестри, познато под името Last Ketchup, со нивниот прв успешен сингл Асерее од албумот Хијас Дел Томато. Меѓутоа, ние одиме понатаму за следниот месец, представник за месец септември. Станува збор за младиот и надежен Роби Гловер, кој што доаѓа од Британија и кој што добро знае дека доколку успее да се вивне во звездите, таму ќе биде веќе подолго време. Има одлични теми, а тоа го докажа и со тоа што е представник за месец септември, победи на 15 септември 2002 година со темата God Dead Something. Токму и него го слушате во продолжение на годишниот избор на емисијата Топ Плей на програмата на Канал 77. Роби Гловер и God Dead Something.